корупцијата знаеме дека е присутна во секоја пора од нашето општество, па така што е присутна и тука. Но она што мене ме загрижува е тоа што студентите не ја пријавуваат, што може би извира од нивното непознавање на корупцијата, но може би не знаат каде да се обратат. Токму кај студентскиот правобранител може да се обратат по однос на ова прашање, но и кај антикорупцијскиот офицер. Заеднички ние можеме да посредуваме и да помогнеме кога станува збор за корупција и доколку забележуваат вакви случаеви на факултетите. Така што не треба да ова да се сведе само на муабет помеѓу на секој дневен муабет, туку и треба да се пријавува на вистина.